colpendo duramente i nostri due paesi, come quasi ogni altro che sta quella di chiudersi e lottare da solo. È una reazione che si può comprendere, ma sappiamo che molti aspetti ci somigliano e ci capiamo perfettamente. Abbiamo migliaia di anni di storia comune alle spalle, perché siamo convinti che le due strade possano e debbano. Изградија пријателски и партнерски релации, се до туризмот и релациите меѓу двете земји. Ова блиска меѓусебна испреплетеност, посебен квалитет во односите дава и нашата многобројна дијаспора. Со членството на Северна Македонија во НАТО Алијансата, историското пријателство кој ги врзува нашите две земји, уште повеќе ќе се засилува.